Основното училиште Раде Кратовче во соработка со Институтот Павел Шатев трета недела изведува настава за изучување на турскиот јазик меѓу учениците. Наставата во моментот ја изведуваат волонтери од Турција, а ќе бидат вклучени и волонтери од другите балкански земји. Директорката Гордана Манова истакнува дека во изучувањето на турскиот јазик се вклучени десетини ученици од четврто до девето оделение, при што истакнува. Во моментот имаме двајца волонтери, тие се од Турција и еве ова е, мислам дека втора недела како се одржува бесплатен курс на турски јазик. Групите се составени од ученици од шесто до девето оделение. Курсевите се одржуваат секојдневно, траат некаде од 40 до 60 минути и учениците се задоволни. Овде се вклучени буквално ученици и од ромската и од македонската популација. Учениците кои го изучуваат турскиот јазик, задоволни од наставата и можноста да се стекнат со знаење од друг јазик, овој пат турскиот, со изјава. Јас сум Елена Велкова од седмо 3 одделение, тука учам турски јазик. Многу е лесно, задоволство ми е да учам. Јас сум Ана Марија Минова од седмо 3 одделение и многу сакам да учам турски јазик, бидејќи е многу лесен и е многу убаво да се знаат повеќе јазици. Јас сум Уземи Усеинова, ја го многу сакам турски и знам турски. Учителката, учители се многу убави, многу убаво се понасат како нас. Дали знаеш да ни кажеш нешто на турски? Да. Merhaba, ben Uzeyme Hüseynova. Тоа значи здраво, јас сум Узејме Хусеинова. Наставата по турски јазик, според најавата, ќе продолжи да се изведува до крајот на учебната година.